Zul teta, bravo. A už jedna. A tuk, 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 tuk. Rak dole. Bravo. A tak se rozbíral na rak, gordo. Ne, to je tvoj ta raka. Mě to je rak. Bravo. Izlezi, odstape od ova sozdanje
и да не се враќаш ниту да се сотреваш во неа, ниту да ја сретнуваш или да действуваш ни дење ни ноќе, или на помик или плавни, или отиде во својот пекол, се доколку тверијат голем суден ден. Исплаши се од Бога кој седи на херовимите и гледа на бесните, од кого треперат ангелите, архангелите, престоните, господството, началството, властите, силите, пророците, херовими, шестокрилните, серафими, од кого трепери небото и земјата, морето и се што е во нив. Изнеси и отстапи од запечатениот новоизбран помник на Христа нашиот Бог, зашто ти се заканувам со мној кој одел на метални крилја, кој своите ангели ти прави ока што пали, излезе од ова создание и отстапи со сета сила и со сите твои предружници, зашто се прослави името на Отецот, Синот и Светиот Дух, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Да се помолиме на Господа, Господи помилуј. Бог е свет, страшен и славен во сите свои дела, и не достижем во сите него, во неговата сила и неиспита. Он кој тебе ѓаволе ти предоде да облачење во вечна мака, преко нас не достојните негови раби. Ти заповеда тебе и на сите твоја помошна сила да отстапиш од новозапечатената со името на Господа наш Исуса Христа, вистинскиот Бог наш, те преполнувам тебе се одлагаја от Исус Игназа, помразен и друг друг со силата на Исуса Христа, кој има секаква власт на небото и на земјата, кој порекол на глувиот и нивиот демон, излезе од човекот и повеќе да не влегуваш во него. Отстапи, призна својата суетна сила, која нема властите на свините, спомни се за овој кој во твоја жертва ти заповеда да влезеш во славата свини, изглажи се од Бога во чие заповед. Земјата се зацврсти на хода, кој го создал небото и ги поставил горите на подножи и дрвените помера, а на морето положил граници од песок и во силната вода тврда патека, кој се добира до горите тие чадот, кој се облекува со светлина како се облекува, кој го распрострал небото како кожа, кој ги покрива твоите источени со вода, кој е утврдува земјата на едини да ослаби нема за различна раве, кој е повиткува морската вода и е изгрива по лицето на целата земја, излези и отстави од оваа која се подготвува за грешнение, те проколува со спасителното оздравление на нашиот Господ, Исус Христос, со неговото честно тело и кръв и со неговото страшно пришествие, зашто ќе дојде и нема да зарасне да изтуди на целата земја. И тогаш и тебе и твојата помошна сила ќе те скроти во грега од пекол, предавајќи на бокари на темнина, каде што црвото не умори и огнозе не изгасне, зашто властта на кръвка на нашиот Бог е со Отецот, Синот и Светиот Дух, сега се и тогаш и во вечни векови, да се помолиме на Господа, Господи, Господи, Саваоф, Боже Израилев, кој лекува секаква болест и секаква немој, погледај на Твојата рабина, Ана, побара, изненади, отстани од неја сите дејства на ѓаволот, забрани на нечистите духови, изтери и очисти го делото на Твоите раце, и откако ќе го употребиш Твоето силно дејство, збрзо сосвето Сатаната, од нејзините нозе, и дај и победа над него и над неговите нечисти духови, да добивајќи од Тебе милост да се удостои со Твоите бесмртни небесни дани и да Те принесе слава на Отецот, Синот и Светиот Дух сега секогаш во вечни векови. Да се помолиме на Господа, Господи помилуј. Вече владимо Господи, кој си го создал човекот со свој образ и подобие и си му дал план за вечен живот. Потврдо го отврдан поради гревот ти си го презрел. А преку воплотувањето на Христа си му приготвил спасени на светот ти самиот привидение. Изгони секој лош нечи дух кој скрие ни се в гнездо во нејзиното срце. Изгони секој лош нечи дух кој скрие ни се в гнездо во нејзиното срце. Изгони секој лош нечи дух кој скрие ни се в гнездо во нејзиното срце. Духот на заблудата, духот на лукавоста, духот на идолопоклонството, коростолюбивоста, духот на лагата и на секаква нечистотија, кој действа по научение на ѓаволот и направија разумна овца на Твоето стадо, на Твојот Христос, чесен член на Твојата црква, керка и наследничка на Твоето царство, да откако ќе поживее по Твоите заповеди, да го запази печатот на повреде и да ја сочува ризата на крштенијето на скверната, да добие блаженство на светиите во царството Твое. По благодата милосрдејте и човеколюбието на Твојте нероден се си полосе благословен, со пресветиот благ и животворен Негов дом сега секогаш и во вечни векови, се вртаме сега према зала. Се одрекуваш од Сатаната, од сите негови дела, од сите негови дани, од сите негово служење, од сите негова гордост.
Се одрекуваш ли од сатаната, од сите негови дела, од сите негови ангели, од сето негово служење, од сета негова гордост? Се одрекувам. Се одрекуваш ли од сатаната, од сите негови дела, од сите негови ангели, од сите негово служење, од сета негова гордост? Се одрекувам. Се одрече ли од сатаната? Се одрекувам. Се одрече ли од сатаната? Се одрекувам. Се одрече ли од сатаната? Се одрекувам. Симболично. Се соединуваш ли со Христос? Се соединуваш ли со Христос? И веруваш ли во Него? Верувам во Него, Царство. Верувам во Него, Отец, Содржател, Творец на небото и на земјата, на се живо и во невидливо. И во едниот Господ Исус Христос, Син Божи, единороден, роден во Отец, во Отец, во Светината, во Светината, во Светинскиот Бог, во Светинскиот Бог. Благодарение за добро.
Thank you.
Da, ciao, ciao, da, ciao, ciao. Da, bravo. Bravo, Anna. Yeah.
ще се молим да за милост живот ми, здраве и спасение, на Божията рабина, твоето име? Татьяна. Татьяна. Ще се молим за новопредставената рабина Божия, Ана, за да биде запазена во исповедене чиста вера и во секој благочестие исполнување Христовите заповеди во сите денови на неизидан живот. Зашто си милостив ми човек, Божет Бог и Тебе, слава Те благословаме, на Отецот, Синот и Светиот Дух сега, секогаш и во вечни векови. Христос, вистинскиот Бог наш, кој благоволи да се крсти Јована во Јордан, заради нашето спасение, по молитвите на пречистата Владичица наша Богородица и секојаш Дева Марија, на света славни се помни апостоли, на преподобните богоносници наши и на сите свети, да не помилува и спаси како добар и човеколюбец. По молитвите на светите отци наши, Господи се Христе Боже наш, помилуй не. Амин, амин. Здраве, жива Богата голема да расте, послушна да биде, Бога да се бери се саки за сме. Бога се бири. Е, така, утре почнувам урокот со службата, пред 9, е, така, треба да бидете тука, за да причастиме. Нашка, а тука? Бидемо одлично. А тука?
Junak! Koliko si porazio. A ce? Sajnë këtë flesë, së nejtë jatëm këj kumë në të dajnë të matë. Në të arë kërë. Dhe të rëvonë. Ajde, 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 ajde,
fare. Hai pensato? Dove hai messo? Direi che Ako želiš ti, to pa igraš biti, pratim pokaz.